Hello. Уху. Две видеа у 2 дена, кој би рекол, а? Ама, вака се, да се разбереме прво убаво ние. Пред да се разбереме меѓу нас, да ви се извинам, да ви кажам само дека сум моран, ја сега се облеков, значи само што завршив, сега монтирам, усред монтирање, тоа е само што завршив, сватив дека цело видео го снимам вака. Значи, не вака, вака да го ебам. Јас сум моран, ако има во липсинкот грешки некој, не замерај брат, сега да не го тенчам, да не го правам, концептот е тој. Фала ти пуно, продолжи со гледање се. Нели, меѓу нас. Така, ти што гледаш, ја што снимам. Целта на ова видео не е да омаловажам некој. Јас сакам да научам нешто. Видеото го гледав са бајле. Значи само што искочи видеото, го пуштив, изгледав 5 минути од него и реков чекај, сакам да имам genuine reaction на се што ќе каже мојот познаник, пријател, да го кажам, Дејан Џолев. Со Дејан Џолев се знаеме од времето на храмот на хип-хопот. Значи он црташе графити, добро црташе графити, Urban Habits Crew на Илинденска пред градски парк стоја некој еден голем Urban Habits Crew, со Нино црта, се на се окей. Значи, ќе гледаме видео и јас на база на тоа видео, на тоа што го кажува Џолев, јас ќе коментирам како такво. Окей, спремни сме? Може да почнеме сега сите заедно. Ајде. Што е дизајн? Или што навистина треба да знаеш за да станеш графички дизајнер? Јас сум Дејан Џолев, основач и CEO на Скала. Многу често среќавам млади луѓе кои велат дека не можат да најдат работа како графички дизајнери. Или Точно. Ја не сум млад, па ја не можев да најдам работа едно 2,5 години барам. Така да, oversaturated маркет има све, и управо се не може да најдат работа, зашто нема толку работа за графички дизајнери. пак дека платени се премалку за тоа што го прават. Кога ги лажат по академииве дека треба да земаат по 2000 евра плата, оно кутрото не знае Цмик од РГБ да разликува, Ариел од Хелветика не знае да разликува и очекува 2000 евра плата, а ти му даваш 300 и сендвич и му викаш биди среќен што ќе земеш толку. Нормално дека не се задоволни со платата, затоа што во академија ги лажат дека треба да земат 2000 евра плата. Така? Окей. Но пред причините едно поедноставно прашање. Дали би конкурирала за работа како шеф во некој елитен ресторан само затоа што знаеш да готвиш? Не. Никогаш нема да конкурирам за елитен шеф во елитен ресторан, брат ми. Значи, ако јас знам да спржам 2 јајца и да направам 500 сос дома, тоа мене не ме прави Гордон fucking Ремзи да го ебам. Јас, на пример, обожавам кујна. Знам да готвам храна од различен тип. Знам да спремам месо, Браво. риба, знам сарми да правам. Брат, за фалење ли е бе ова да ти? Јас знам азбуката, браво! Маш на 40 години знаел да направи за браво, брат! Може би само за десерти не ме бива. Но дали тоа мене ме прави шеф? Не. Можам ли да влезам во некој познат ресторан и да речам, дечки, јас сум шеф, вработете ме. Тоа навистина би било навредливо. Пред се, меѓу другото и за оние кои вложувале години едукација во оваа професија. Па зошто тоа го правиш и ти со графичкиот дизајн? Зошто мислиш дека познавањето само на неколку алатки, како Photoshop или Illustrator, е доволно да ти доверат бренд како Coca-Cola, или да работиш на кампања за Мерцедес, или што знам, да работиш за промоциите на некоја интернационална банкарска франшиза? У 2011 година, кога имав само од 2009 до 2011, тоа се 3 години едвај работа, тоест не, 3 години работа, ми беше доверена Coca-Cola, ми беше доверена Шпаркасе банка и ми беше доверено Скопско. Познавајќи Илустратор и Photoshop и InDesign. Многу битно. Секако дека не е доволно. Скрос е доволно ако знаеш да работиш. Скрос е доволно. Не постои фирма, компанија, агенција, трговец поединец, што нема да те прифати ако знаеш доволно добро да работиш. То повторно ќе ја слушаш
Или ќе ја повторуваш фразата, нема работа. Или барат се да знам, да дизајнирам, да фотографирам, да анимирам. Да, затоа што нудиш само површни познавања. Тоа е исто како јас, навистина да аплицирам за шеф со моите кулинарски вештини. Секако може да ме вработат во некој малско кафанче, но дополнително сигурно ќе ми дадат одговорности да мијам садови, да послужувам можеби гости, а најверојатно и да се грижам за тоалетот. Па токму тоа го правиш и ти. Не затоа што не вредиш, туку затоа што не си подготвен. Во оваа епизода, ни само неколку јасни точки, ќе ти представам што навистина е потребно пред да кажеш јас сум графички дизајнер. Да работиш. Да работиш секојдневно. Ако се запишеш на курс, тоа не значи дека ти кога ќе го завршиш курсот, ти си графички дизајнер. Ме сваќаш? Значи не можеш ти да речеш ја завршив курс, ја денеска сум дизајнер. Ја завршив курс кај Џолев, платив 3000 евра, седев таму 6 месеци, слушав ебаав сојки и се пуштав на таа убавата колешка, здраво убавата колешка, таа на сликите што е у скала. И да кажеш ја сум дизајнер. Ти си, брат ми, курајбер. Курсаджија, курајбер. Без искуство. Или уште поважно, некој друг тоа да го каже за тебе. И зашто го правам ова? Затоа што гледам како млади луѓе лутаат по брза едукација, кратки курсеви, онлайн едукација или Еве бе убавата, видија како се сонце. 320 часа. 10 месеци. Џолев. Брат ми. 10 месеци е краток курс, бе, срце. 10 месеци е краток курс. Што курти е да тема? уште полошо акредитирана диплома. Ај, чекај. Плюкаш по Brainster и по Creative Hub, а? Дека се акредитирани они, а? Срце мое. Треба да снимаме заедно вакво едно подкастче ние да разговараме на оваа тема ја и ти. Мано ту мано. Мислам без псуењето на мојот канал што го правам дома, ја така. Ќе зборам и така потивко, нели понежно ќе зборувам, не е проблем. А зашто тоа е проблем? Ќе зборуваме можеби во некоја друга епизода. Тоест сигурно ќе зборуваме во Ајде да видиме. епизода. Но накратко, проблемот е во тоа што го учиш само тоа што мислиш дека ти е потребно. А вистината е дека има многу поважни работи за кои најверојатно не знаеш дека ти се потребни. Но одиме поред. Кои знаења и кои вештини треба да ги поседува вистински графички дизајнер? Оној што е добро платен, тој што работи на креативни проекти во здраво обкружување и со тим на кој му припаѓа. Брат, збориш за алат. Алат се учи за 7 дена. 7 до 10 дена. Као лупање со чекане. Првите 2 шајки, првите 10 шајки, ќе си го сјебеш прстот, нормално. После веќе ќе станеш подобар и подобар и подобар. Да Од 6 клучни точки ќе започнам со точка број 3, а тоа се алатките. Океј, ќе ги запишеме Од 6 клучни точки, прво со... Добро, ајде чекај, не судам. на ова мала импровизирана табла. Тоа е тефтер, бе, брат. Алатки. Мора да познаваш Photoshop, мора да познаваш Illustrator, мора да познаваш InDesign на едно солидно ниво. Но алатките се само средство и се променливи. Кога, например, јас започнав да изучувам графички дизајн пред околу 25 години, векторска графика работевме во CorelDRAW. Денес тоа го правиме Adobe Illustrator. Џолев. Last time I checked, Corel уште се работи. И тоа Corel се работи супер. Illustrator, да, Illustrator е, еве да кажеме, некоја си оптимална верзија, значи нешто што највише се користи, но еве ги сега најголемите дизајнери у свет што се платени од Affinity Designer, користат Affinity Designer наместо Adobe. Who knows? Мислам, методологијава ти окей, ти држи вода, ама е застарена, брат. Зашто сега да правиме искрен муабет. Кој е дете, студент, тазе, вработен, практикант, што и да е, има 1000 евра годишно да плати за Adobe Suite? Никој.
Ја немам едва собирам крај со крај крпам за да земам легален софтвер да ти имам, па не па сега некој дете што иде на пракса само негде. Ама добро, ај. Работата на публикација ја правевме во PageMaker. Денеска тоа е InDesign или обработката на фотографија денеска е сосема поинаква од пред само една година, пред сите овие нови генеративни алатки со помош на вештачката интелигенција. Но да ги запишеме. Illustrator, Photoshop, InDesign. Тоа што ме нервира, кај секој дизајнер што го познавам, а познавам доста дизајнери, е што секој има напишано во CV дека знае InDesign. Еве ја веќе 16 години или Гими што вика на работа денеска рече 20 години сум работел. 20 години работам како графички дизајнер. Ја имам начекано па преку сила 10 дизајнери што стварно знаат да работат во InDesign како што се работи во InDesign. Не зборам само да го отвориш и да шљакнеш текстот и еби му мајката. Значи збориме стилови на карактер стилови, параграф стилови, флексибилни леаути, EPUB вадење, интерактивни PDF-и правење, значи да имплементираш 3D, да направиш копче, да направиш автоматска содржина, да направиш мастер пејџови, се тоа. Значи, што е најбитно од се, да спремиш файл за принт во InDesign, значи да ставиш да направиш и штанц форма, и да ставиш пантони, и да ставиш доработки, едно друго. Тоа ова последново скоро никој не го знае. Така да луѓе стварно појма немаат во InDesign и сите академии што предаваат InDesign или земете добар предавач по InDesign или трнете го како софтвер, зашто луѓето појма немаат од InDesign. А нема врска само паблишер, го заборави Quark Express. Тоа ти е основата на секој редач, на секој преломувач на страни, на секој весник. Сите весниците уште мислам дека користат Quark Express, зашто Quark е најдобриот софтвер што постои, особено за вадење фајлови за принт. Значи кога вадиш на двобојка или кога вадиш на тробојка, тоа се значи кога користиш двебој или само трибој, не го користиш цел цмик, Quark е најдобриот софтвер кој што постои за вадење на тие PDF-и за после тоа се рипуваат и да се работи на офсет машина. Како што скажавме, особено со денешните брзи технолошки промени, алатките за кои зборуваме, ќе се менуваат се почесто. И затоа алатките се единствената променлива што постојано ќе мораш да ја следиш и да ја надоградуваш. И таа вештина само по себе може да биде апсолутно безвредна. Само алатките. А стиловите на работа, значи Web 2.0 кога искочија сите шајни копчиња, кога секое лого изгледаше као некој канцероген кристал. Не може да кажеш дека само технологијата треба да се значи само алатките да се менуваат. Ја не ги менувам алатките, ја ги надградувам алатките. Значи ја користам Adobe Illustrator, Adobe Photoshop и сега наместо InDesign користам Figma. Зборам за правење презентации, за веб нешто што чепкам, што почнувам да работам, за апликации. Значи, не можеш да ги менјаш алатките, можеш само да ги надградуваш алатките. На алатот да додадеш алат. Сваќаш? Но всушност, дали ти навистина знаеш што е графички дизајн? И ова прашање многу често им го поставам на лицата кои доаѓаат да се запишат на Академијата во Скала. И знаеш што? Најчесто добивам погрешни одговори. Ајде, Па затоа преминуваме на точка број 2 или медиумите. Графичкиот дизајн не е самостоен, изолиран медиум. И ова веднаш мораме да го освестиме. Графичкиот дизајн е комбинирање на визуалните медиуми, илустрација, фотографија и најважниот, но најмалку популарен кај почетниците, типографија. Да ги запишеме. Типографија. Дека е најмалку популарен и сите што почнуваат појма си немаат од типографија.
доста користите Интер, Монсерат, Робото да вебам. Ова сега е графички дизајн. Или, за да постои графички дизајн, најчесто мора да има најмалку два Што? медиума во едно решение. Што? Како? Ај, повтори. Повтори. Сега е графички дизајн. Или, за да постои графички дизајн, најчесто мора да има најмалку два медиума во едно решение. Како бе вака? Еве да земеме некој пример. Доколку искомбинираме фотографија и типографија, што ќе добиеме? Може ќе направиме некаков постер, така. Или пак илустрација и типографија, ќе добиеме некаква амбалажа. Или во многу случаеви ги користиме сите три елементи. Чекај, брат. Чекај. Кајва тука илустрација? Што збориш бе ти? Брат ми, најмалку две. Не може само типографско решение да дадам, а? Не е дека не си управо, дека мешајќи ги тие срања, тие медиуми, ти ќе добиеш некакво графичко решение. Ама графичко решение ти ќе добиеш чисто со користење само типографија. Или само илустрација. Ако користиш само фотографија, на која што ќе ставиш филтри, ефекти, глупости, тоа пак ќе биде некакво графичко решение. Не можеш да кажеш дека мора најмалце два. Кој е ова правило, брат? Од кај е правилово? Весници од Прва светска војна. Дизајни од Прва светска војна, значи од тој период. Тие со што биле направени, бе, среќо? Само со типографија. Свис, хелветика, набутано, направено све. Сето то, живеете ова само типографија е ова. Нема илустрација. И е најболje постер што го имам видено деновиве. Со нухас гротеск. Значи, тај спесимен кој ќе земеш за било кој фонд, тој самиот по себе е перфектно графичко решение. Ако ги комбинираш, само ги надградуваш и го правиш подобро. Брат, немој вакви fucking fake news и вакви глупости да збориш, бе. Педер, што ти е, бе? Абе имаш академија за дизајн, бе. Изгледа од студентите, од луѓето кои што доаѓаат да бидат студенти, да дадат погрешни одговори, ти у моментов го даде најпогрешниот одговор да тебам. Единствен исклучок е типографијата која што може самостојно да представува графички дизајн. Добро. Но и без неа не може да постои дизајн. И токму затоа е толку важно. Текстот е неизбежен дел од речиси секое графичко редување. Изборот на фонтови, хиерархија, распоред, ритам и задача на дизајнерот е текстот да биде читлив, визуелно привлечен, Управо, јасно скроз си организиран според важноста. Скроз си управо, да, окей. Ама не можеш да го почнеш муабетот со мора да има два. Не може да има два. Еве, ги изедов гомната и сега го кажаш истото. Немој такви глупи дезинформации да даваш, брат, пред време. Мислам, стварно и живееме у брейнрот ера, каде што буквално имаш 5 секунди да кажеш нешто паметно и да те свати некој или да си отиде да не го интересира. Хиерархијата на информациите. Сега, за да работиме вистински дизајн, а не само површно да ги декорираме елементите, ни треба уште нешто. Потребна ни е најважната точка и првиот аспект што треба да се изучи кога се едуцираме во оваа област. Точка за која најмалку се зборува, особено на интернет, а тоа е јазикот. Точка број 1 и најважната точка. Јазик. Визуалниот јазик е составен од графички елементи и принципи. Без нив нема јасна порака и нема препознатливост. Ајде запишеме. Јазик. Ај сега прво ќе слушам, после ќе зборам, зашто ете графички прави тизери некој вајда. елементи и принципи. Без нив нема јасна порака и нема препознатливост. Многу е важно со кого комуницира твојот дизајн. Дали се обраќаш на тинејџери или на возрастна публика. Дали твојот дизајн комуницира премиум производ или производ за масовна потрошувачка. Ке дизајнираш сосема различно, например, ако правиме постер за некоја журка или некоја кампања за банкарски услуги поврзана со пензионери. Без основна визуелна писменост не можеш да напишеш дизајн реченица.
Елементите се букви. Например, бојата, која директно влие на емоционалната реакција кај наблюдувачот, што е многу важно на подсвесно ниво, или елементот линија, текстура, форма. Секој од овие елементи носи своја визуелна тежина, емоција, функција, додека пак принципите се граматиката во наводници. И тоа се контраст, рамнотежа, симетрија, баланс и уште десетици други кои темелно ги разработуваме на Академијата за графички дизајн во Скала. На подсвесно ниво, тие кажуваат дали нешто е скапо, дали е нешто сериозно, дали е нешто детско, дали е нешто за тебе, дали е тоа за мене. Публиката веднаш чувствува дали нешто и припаѓа, дали тој дизајн зборува на нејзин јазик, со нејзин тон, со вредности што ги препознаваме. И токму овие елементи се составен дел од медиумите, од точка број 2, фотографија, илустрација и типографија. Од што се составени? Па од бој, од линии, од текстури, од волумен. И како да се изразиме во илустрација или во типографија ако ние не ги познаваме овие елементи, иако не можеме да ги комбинираме. Па затоа не можеме да одбереме, како што кажавме, вистинска типографија, или да создадеме, или да комбинираме илустрација и фотографија во контекст, нели, на нашата цел. Па кога велиш дека познаваш Photoshop, запраша се колку навистина ти знаеш и колку е тоа навистина суштински важно. Токму поради ова, ќе одржам бесплатна 5-дневна работилница, местата се ограничени, ако ти се брза, линкот и пријавата е во описот по тоа видео, брзо кликај. Океј, време е за точка број 4 или методологија на дизајн. Скапи зборови увек ме вадат од кожа, методологија на дизајн, да ти имам тоа изгубено у свемир дете на кутро методологија. Методологија на дизајн е најважната точка веднаш по точка број 1 или графичките елементи и принципи во дизајнот. И нема добар дизајн без добра идеја, а нема ни добра идеја без процес. Немам инспирација, во превод значи јас сум аматер. Дизајнот не се гради на инспирација, туку се гради на методи. И Pinterest не е истражување, туку плагијат, кој може навистина скапо да чини. Во мојата 20 плюс годишна кариера сум сведочил на многу отпуштања од работа поради ова. Постојат докажани методологии и секој дизајнер со време си развија и своја методологија. Чекај, добро, 13 години си у Скала, ја имаш Скала 13 години, од тие 20, значи 7 години, ама не кажуваш кај си работа. Значи, ја не те знам како графички дизајнер, ја те знам како режисер, ја те знам како графити артист, ја те знам како рапер. Ја како графички дизајнер тебе те немам упознаено никад. Како фотограф те знам, да, имаш интересни ама пичко матер. Но без основата, таа своја, може да биде само импровизација. Секогаш започнуваме од идеја, истражување и анализа. Кому му се обреќам, зошто му се обреќам, што сакам да постигнам, како е решена темата претходно или како тоа го направила конкуренција. Гледаш, читаш, бележиш, скицираш, поврзуваш концепти, создаваш визуелна метафора, градиш емоција. Постојат различни техники, например, асоцијации и брейнсторм, поврзување и значење, контраинспирации, мудборни, визуелни мапи, бриф техники и така натаму. Секој од овие, што е многу важно, си има своја структура, си има начин истражување, скицирање, развој на идејата и финализација. И да, токму тука почнува сериозната трансформација од аматер во дизајнер. Затоа што аматерот секогаш чека инспирација, дизајнерот создава услови за се појави. У претходното видео горе имаш линк, баш тоа го зборам, значи и за ова е скроз управо, мислам управо е да ова што го кажа дека не аматер, него мрзливо копиле ќе каже немам инспирација. Тоа е факт. Значи аматер или професионалец ли ако си мрзлив и едноставно се вадиш на немам инспирација. Океј, и со тие луѓе се живе, и тие луѓе се живи. Ова мудборди, едно, друго, трето, пето, што ги кажува, држат вода.
се окей муабет, значи не викам не. Ама, знаеш, поедностави го процесот на припрема, ама не ја заборавај припремата, зашто припремата за да кога дизајнираш е најважно. Сега, ова го збори од став на, тоест од поглед на тоа дека секој што ќе дојде кај Џолев, секој треба да биде креативен, мултидисциплинарен куров миленче дизајнер. Така. И сите што се искочени од таму, на сите им пишува мултидисциплинери куров миленче дека се. Не може сите да сте брат тоа. Некој мора да знае и технички да работи, некој мора да е само шљакач. Ако више збориме за индизајн, некој мора да прави прелом на страни на весници и на книги. И тие се највредните луѓе на светот. Значи тоа е луѓе кои што гледаат по цел ден само букви и само редат страни, редат страни, редат страни. Значи не може сите на светов да сме fucking креативни, не знам какви гуруа и мултидисциплинарни, не знам што, не знам како. И ова е погрешниот став кој што го има. Значи, сите ќе бидете, ако се запишете кај Џолев и ако ги научите овие брифирање, дебрифирање, mind mapping, куров миленче, а го игнорирате Pinterest, сите ќе бидете најдобри арт директори или креативни директори или не знам што. Не бе, брат ми. Време на летање, flight hours треба за да станеш ти било што. И ги гледам сите што се искочени, дали од кај Џолев, дали од Brainster, дали од Creative Hub, дали од SMX Academy, дали од не знам која академија. Сите они викаат после една година, јас сум сениор дизајнер. Сине, иди купи кафе и не ти гомна. Една година не те прави тебе ни джуниор дизајнер, практикант си уште една година. Бог те ебо. И затоа ни е важна оваа точка број 4. Одиме понатаму со точка број 5 или примена на дизајнот. И ништо не напиша у 4, значи само методологија и толку. Реков, пенси збор кој што има буквално нула значење кај сите. Зашто пак ќе кажам, не сме сите родени, ја не сум роден да бидам креативец. Ја го од мука научив да бидам креативен. Ја од мака научив слогани да смислам, ја од мака направив постер, ја од мака научив индизајн, од мака учев After Effects. Од што немаше кој да сработи со мене, па го се сработи, јеби га, снајди се, брат ми. Графички дизајнер работи во 3 основни подрачја на примена. Маркетинг и рекламирање или адвертайзинг. Да го запишеме. Убаво ти текнала тема. Маркетинг. Што значи ова? Создаваш постери, банери, билборди, објави за социјални медиуми, кампањи, лендинг пејџови, лендинг страни, анимации, видеографики и се што му треба на еден бренд или услуга или производ за да биде присутен и препознатлив на пазарот. Точка број 2 е корпоративниот идентитет или визуалниот идентитет или брендинг. Визуалниот или корпоративниот идентитет не е лого. Да, тоа е еден многу мал сегмент од... Да ти ебам индиците, да ти ебам. Секој ден. Логото не е корпоративен идентитет. Пичку материну више од тоа. Логото не е корпоративен идентитет. Водата е мокра, да те ебам сега. Целината. Креираме символ, креираме лого, креираме логотип, пиктограми, бои, типографија, канцелариски. Креираме символ, креираме лого, креираме логотип. Креираме лого! Толку е! Материјали, брендбук за компанијата, вебсайт, стил и тон на комуникација. Па може тоа да бидат детали како мирис во просториите и канцелариите или температурата на светлината во просторот, каде што... Ова е куров миленче муабет, само да ви кажам. Џабе трошење време. Температурата на светлината у просторот. 427 келвина. Чекај, во мојот
корпоративен идентитет и мојот брендбук има друго светло. Оп, назад на старото. Готово, толку е светлото се менја со еден клик да го ебам. Постои таа компанија. Како што ние во Скала се грижиме за тоа. Идентитетот, визуалниот идентитет е еден екосистем и како што кажавме, тоа не е само едно лого. Одиме точка број 3 или дизајн на амбалажа. Супер. Што е дизајн на амбалажа? Па се што ќе видиме во еден супермаркет или во некоја продавнички или етикети, пакувања, корици, списанија, менија, стикери, картички, врекички, брендирани производи, да не набројуваме. Тука практично дизајнот станува физички објект, што го допираш и што на полица ти привлекува внимание, ти буди емоција, ти гради доверба или, нели, најважното влијае на твојот избор. Во Скала ги учиме сите овие три, посветуваме внимание за трите аспекти на примената на графичкиот дизајн. За, меѓу другото, да можеш и ти свесно да одлучиш каде припаѓаш и на што точно сакаш да работиш. Одиме конечно и последно. Сега вака. Зошто викам дека нема искуство во агенции? И зошто е многу потребно тоа искуство? Она што го збори маркетинг, така? Постери, кампањи. Тоа се прави у маркетинг агенции. Сваќаш? Сите овие три точки што ги кажува, кој каде сака да се насочи, не е баш така. Тоа е една точка. Таа точка се вика графички дизајн. Значи, во графички дизајн, графичкиот дизајнер, како персона, како особа, работи све. И треба да знае да работи све од набројаното. Значи, треба да знаеш да направиш постер, треба да научиш да направиш key visual за кампања, треба да научиш да направиш лого, од логото да направиш визуелен идентитет, од визуелниот идентитет да направиш брендбук, значи книга на графички стандарди, книга на бренд стандарди, што се две различни поима очигледно, зашто бренд стандардите се тоа, мисијата, визијата на компанијата и тоа се работи во соработка со бренд стратегист, со маркетинг стратегист, со корпоративен стратегист, се работи во комбинација со компанијата, значи да се најде нивната мисија, визија, идеја, иднина, whatever, куров миленчи да кажеме. Значи сето тоа еден дизајнер треба да го работи. Амбалажа како посебен сегмент, тоест тоа што би се нарекло професионално packaging дизајн или уште подобро продукт дизајн, затоа што ти дизајнираш продукт кој што е опиплив со рака, тоа е веќе нели друга техника и тоа е веќе ама и тоа пак спаѓа под маркетинг. Нели Прејецка кажа дека мора да знаеш, во Скала учиш како да одредиш што е премиум производ, што е ефтин производ, што е уствари не е ефтин, него е производ за широка потрошувачка, што нема врска. Барила е премиум производ, ама се користи у широка потрошувачка, зашто секој може барем еднаш месечно да си дозволи барила да купи. Правиме ова. Ова не се три основни како ги кажа групи на работа. Значи ова е едноставно ова е графички дизајн и тоа е тоа. Едната точка од овој систем на вредности за што представува еден графички дизајнер или што ти треба да познаваш за да работиш како графички дизајн, или тоа е точката број 6, адаптација на дизајн или како техничко прилагодување за различни формати и медиуми. Боже, факин господи. Точка број 6, адаптација. Пастине, ти се бодеш. Тука паѓаат многу самуки дизајнери, бидејќи не е креативно. Почесто сметаат Чекај, него дизајн. Тука паѓаат многу самуки дизајнери. Јас сум самук. Не сум паднал во адаптација никад. Бидејќи не е креативно. Почесто сметаат и дека е неважно.
Но токму затоа оваа точка е пресудна дали некој ќе ти довери проект или ќе те вработи, а не твојата креативност. Замисли си направил некој, што знам, некој фантастичен постер, така, и го праќаш на печатење и го добиваш назад со некои избледени бои, и пикселизирани букви, исечено лого и 300 други, нели, проблеми. Белја. Па затоа, секој графички дизајнер потребно да има вештини поврзани со подготовка за печат. Колор профили, резолуција, блидови, кропи трим маркери, претварање на фонтот во криви, вградување на слики, профили и така натаму и така натаму. Thank you! Фала ти! Добро, добро. Credit is given where credit is due. Да, секој графички дизајнер треба да знае да работи основна работа. Тоа е припрема за принт. Преку припрема за принт, ти, како графички дизајнер, млад, копин, необразован, неискален, се калиш и стануваш подобар и подобар дизајнер. Преку куров ми од тоа, јас сум креативец. Седи, мести, сајтни за принт и не јади гомна. Земи, реди визит карти на еден табак. 700 на 1000. Реди ги на тој табак визит картите, нареди ги највише колку што може. Пред да ми збориш ти, пред да ми јадеш гомна дека си креативец или што и да е. Фала, Джолев, брат, ова ти е стварно шефскис. Или дигиталното познавање на формати, на големини, на пропорции, оптимизација за веб, оптимизација за социјални мрежи, брзина на вчитување, тежина на фајлот или читливост на екран. И уште поважно, адаптацијата на формати или како да редизајнираш веќе постоечко решение и да сочуваш хиерархија и идентитет на решението во вертикален формат, во хоризонтален формат, во квадратен формат или во еден куп различни пропорции од 16:9, 2:3, 9:16, 5:7, 4:5, 1:1 и така натаму и така натаму. Запомни. Ама ти запомни се една работа. Ова го кажа во кецот ти. Значи основните принципи кои што се изучуваат автоматски те учат тебе како дизајнер како треба тоа да го правиш, мислам. Океј. Дизајнерот не е само креативец, туку и одговорен техничар. Само тогаш си комплетен графички дизајнер и само тогаш нема ти да аплицираш по компании, да бркаш клиенти, туку тие тебе ќе те бркаат. Само тогаш ти ќе ја диктираш цената. Ти ќе го одгредуваш. Врска нема врска. Маркетот е пресатуриран. У Македонија има поише дизајнери него што има кинези у Кина и тоа е факт. Кој стигна, кој му било досадно дома, кој имал 3000 евра на страна, ги фрлил по вакви академии, излегол дизајнер. А еден добар дизајнер нема. Мислам, познавам дизајнер што 3 пати има влезен, 3 пати се има вратено во 3 различни компании, во 3 исти компании. Значи оди од Division у Мекен, од Мекен у Publicis, од Publicis у Мекен, од Мекен у Идеа Плюс. Сам братот со мене има исто искуство. Не диктираш ти цена ако ги знаеш сите овие работи. Пазарот диктира цена. Supply and demand. Толку е. Дајте, молам со лагиве, ти ја диктираш цената. Не диктираш ти цена, бе. Ако ти не искусно говно, кое што нема искуство, прифати го фактот дека некој ќе ти каже, ти ќе дојдеш тука и ќе учиш и ќе треба ми кажеш фала на мене што учиш дизајн у реал тајм. Значи со вистински проблеми, со вистински брифови, со вистински консеквенци пред се. Значи не е ова кој што ми пиша едно дете као демек, да сакам да научам нешто од кај тебе, плюс завршил на некој од овие академииве, знаеш, не сум сигурен, ми го праќа портфолиото е катастрофа. И сега ја му викам, окей, друже, направи ми дизајн за тоа и тоа. Иначе не е мој личен проект, него ја му го измислив проектот, направи ми дизајн за тоа и тоа, направи ми вака, имаш 7 дена да ми го пратиш. После 9 дена ми прати 3 слики само.
Па пичка ви матер, тоа ли ги учите бе да ти ебам и методологии, и куров миленчиња, и дизајн јазици, и што ти ја знам, дај бе опрете се углавите бе. Абе вадите луѓе, делулу луѓе вадите од таа академиите веќе преку курмија да ти ебам. Да седиме у агенција кај нас, бараме графички дизајнер, еден нема бе. 250 портфолија се стигнати. И 250 портфолија да седиш да ги прегледаш ти секој ден, да гледаш по 10 портфолија на ден и да не дадеш еден дизајнер, джуниор, значи не бараме ние преку леп ѓомлезе, бараме джуниор дизајнер. Знаеме колку треба, абе осеце немало. И од твојата академија се дојдени луѓе со милиарда, значи милиарда луѓе се дојдени од твојата академија, и од на Петре Брейнстер, и од на Аријана Креатив Хаб, и од сегде се дојдени брат портфолија, и сите за кур не ги бива. Дај не се заебавајте, ајде, ти дете ќе диктирало цена, ќе диктира на куров цена да ти имам. Одредуваш темпото на работа. Да, сигурно, да. Кока-кола ќе ти каже, сине, ти знаеш методологија на дизајн, сине, знаеш ти да работиш по графичките јазици кај Жолев, да, супер. Ти кажи ми мене дека кампањава кога ќе ми ја заврши. Кока-кола дојде ти вика ми треба кампањата за вчера. Несли кога доаѓаше у Македонија, у 5 саат дојде пивара на работа кај нас и ни рече до вчера треба да биде готова. И цела вечер седевме ние, искусни дизајнери кои што знаеме да работиме и припрема, знаеме методологија, знаеме и што све не. И ние седевме цела вечер, правевме кампања за Нести, за доаѓањето на Нести у Македонија. Седи, не им прави вакви глупи филмови на луѓето. Значи тамо ширите мисинформации, дезинформации уствари, и само си играте курот, и само вака ги пуните главите со глупости, и после крив бил цацко, крив бил курот, зашто они не наоѓале работа. Зашто ги дупите у здрав мозок, за тоа не наоѓаат работа да тебе. Убараш твојот круг на соработници. Само тогаш си професионалец и некој друг за тебе ќе каже дека си графички дизајнер. Затоа, плиз, немој да живееш во она илузија дека си дизајнер затоа што делумно познаваш неколку софтверски алатки, така, од оваа трета точка. И знаеш да црташ во илустратор или ја како бумер велиме, аз знам да чепкам по компјутер. Дизајнот не се чепка, дизајнот се гради. Се гради со идеја, со концепт и најважно со некаква цел. И ајде сега да ги разгледаме повторно овие 6 принципи на нашата импровизирана табла. Ефтера. Која е нашата цел? Нашата цел е примената на дизајнот. Така, да работиме за услуги во маркетинг, да работиме за корпоративни услуги или да создаваме некаков дизајн на амбалажа. Каде го правиме тоа? Па во Илустратор, Фотошоп и во InDesign. Но како секогаш да имаме идеи, како да ги развиваме нашите најдобри идеи? Па потребна ни е методологија на дизајн. Но како да ги искомбинираме сите тие? Потребни ни се медиумите. А не можеме да ги работиме медиумите ако ние не го знаеме и познаваме јазикот. А на крај, сето тоа да го спакуваме и да функционира и дигитално, и во печатена форма, и во безброј адаптации што ќе прават, потребна ни е 6-та точка и тоа е адаптацијата на дизајн. Ако си се уште тука, ова навистина ти е важно. Затоа ќе ти споделам две работи кои не би требало да ги пропуштиш. Прво, на 15 септември започнува... На 15 септември! 5-дневна бесплатна работилница за првата и најважната точка во дизајнот. Ке зборуваме детално за графичките елементи и принципи. Еве ти ги, не мора да одиш нигде. Еве ти ги, баланс, контраст, тоа се говната. Тоа е графички, принципи на графички дизајн. Мислиш објаснува за операција на отворено срце да го ебам, пичку матер. Ајде бе, Джолев, брат, дај бе да му ебам мајката, да му ебам. Толкаво промо видео, 19 минути и 40 секунди за 5-дневен бесплатен курс. Ба, кур да те крпи бе, педар. Нели таму за маркетинг? Кој има 19 минути освен ја како морам да те гледам, да ти имам се идеалам гомна тука за мој контент? Тоа е мојата маркетинг стратегија. Ти правиш лош контент, ја правам срање на твојот лош контент и јас со тоа правам пари.
Сваќаш, ете е мојата маркетинг стратегија, ете е мојата дизајн методологија, ете е мојата брейнсторминг сесија која што ја имав. За графичките елементи и принципи и како преку нив се создаваат подсвесни емоции и свесни пораки. Местата се ограничени, пријави се веднаш преку линкот во описот на ова видео. Број 2, нистиот линк. Пријави се за инфосредба на Академијата за графички дизајн во Скала. Програма темелно изградена врз овие 6 принципи. Со пријава добиваш и ваучер за студирање, но тие детали ќе ги поразговараме на средбата, те чекам. Јас сум Дејан Џулев, основач на Скала, експерт за визуелни комуникации со повеќе од 20 години работно искуство, како едукатор и креативен директор. CEO и основач на Скала, каде што измени О, мајко мила! Што си ме родила? Среќа се укочи видео од тука, брат. Слушај, вака. Дека си речит, I'll give you that. Значи, fair. Ти си стварно речит човек, знаеш како да се изразиш, како да го измуљаш муабетот, да продадеш ветер у магла и слични ствари, ама дека нешто од ова ти држи вода од оценка од 1 до 5, 2,7 ке ти дам и биди среќен со оваа оценка, затоа што реално апсолутно ништо битно немаш кажано во целово видео. Тоа е факт. Да не се сватиме погрешно. Значи, ја не сум човекот кој што треба да суди, да осудува и да каже кој кај треба да се запише и кој што треба да учи и кој што треба да прави. Прави што сакаш, брат ми, твоја работа е, твој пари се, твое време, ме заболе кур од мене. Ама не може ти да бидеш единка персона која што нешто прави у животот и сака да прави у животот, а да не ги разбере основните ствари, да не разбере кога нешто мириса на булшит, кога нешто е срање, кога нешто е само филер и такви ствари. Сам дај да му ева мајката 10 месеци ја збори за брзи курсеви, брат, па тоа е брз курс. Сега луѓе завршуваат факултети за дизајн, факултети за применета уметност, факултети за мултимедија во светов. Кај нас уште нема, јебе га, да сме живи и здрави. Мислам, имаш фон, мон, сега, Brainstar Next, ама исто говно е, фаќаш, исто fucking говно е. Не знам. Ако некој мисли дека треба да се запише кај Џолев, go for it, те поддржувам. Ако некој сака да размисли, да научи сам, дека моментално еве он што вика има толку многу ствари за гледање, за слушање, за едно за друго, па треба да си малце ненормален да фрлаш пари кога можеш да научиш да без пари да ти ебам. И посебно кога те учам ја тука на каналов за fucking без пари. Ме сваќаш? Ај остани ми у добро здравје. Еве од скоро саат време видео го правам. Лайк, шер, subscribe, Patreon ако сакаш. Се гледаме наредно видео. Чао!